Метео, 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 Велес, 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 Велес. Инфо Метео Велес, 19 октомври, среда, 2022 година, некаде после 21 часот. На 17-ти, последната видео анимација, кажав дека ќе има затоплување, заладување во утринските часови, минус 4 степени во Берово и вчера и денеска, па и во текот на утрешниот и наредниот ден ќе има негативни температури, потоа ќе има пораст на утринските температури над нулата, меѓутоа ќе има малку заладување во текот на денот, преку деновите четврток и петок, потоа ќе има навистина топол надпросечен период. Црвената боја гледаме дека откај запад се шири према Италија, према Србија, Босна и Херцеговина и Македонија. Значи, ќе има надпросечно затоплување откај недела па натаму. Што се однесува за врнежи, тие ќе ги нема и доколку ги има, ќе бидат сосема изолирани. Ќе има појава на слаб до умерен, најкаде засилен северен ветер, но во глобала гледаме дека температурите ќе бидат надпросечни за овој период од годината. Да предупредам, во воздухот ќе има присуство на сахарска прашина, значи можно е да вдишиме. Метео, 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 Велес, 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 Велес.